Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме штангли со чоколадо и карамел. Да започнеме со состојките. За бисквитот ќе ви треба 150 грама путер, 75 грама шеќер и 225 грама брашно. За карамелот ќе ви треба 150 грама путер, 150 грама шеќер и 150 милилитри млеко. За преливот ќе ви треба 200 грама темно или млечно чоколадо. За подготовка на овој рецепт користиме делимано касерола, сад за сос и правоаголна тава. За подготовка на бисквитот ги матиме шеќерот и путерот заедно на најголема брзина додека да добиеме кремаста смеса, па го додаваме брашното. Смесата ја ставаме во делимано силиконски калап, ја израмнуваме и ја ставаме да се пече 30 минути на 180 степени. За да го подготвите карамелот, во садот за сос ставете ги млекото, шеќерот и путерот и оставете ги да вријат 20 минути, повремено промешувајќи, за да ја контролирате густината. Смесата ќе стане светло кафена и густа. Подобар карамел ќе добиете ако употребите кондензирано млеко. За подготовка на чоколадниот слој, истопете го чоколадото во сад на пареа додека омекне, за да може да го премачкате врз карамелот. Извадете го бисквитот од рерната, истурете го одозгора карамелот и почекајте да се олади и да се стврдне. На крај, прелијте го со стопеното чоколадо и оставете го колачот во фрижидер 1 до 2 часа, но не чекајте премногу долго, бидејќи чоколадото ќе побели. Сечете на коцки и послужете ги. Сите ќе бидат воодушевени. Овој рецепт може да го менувате со тоа што ќе додадете сушено овошје или јатки во бисквитот или пак бело чоколадо во преливот. Може да го спомнеме и солениот карамел како најнов тренд во готвењето. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.